Време е за квизот Енигма и вашата водителка Лила Филиповска. Добро вечер. Дали сте подготвени ова вечер да ја поминете заедно со нас? Дали сте подготвени наредните 60 минути да ги поминете во игра и заба? Ако е така, тогаш ви предлагам да останете заедно со најновото издание на квизот Енигма, а ви витувам дека ќе биде интересно од проста причина што имаме тројца веќе проверени играчи, секој на свој начин, сите победници досега, се надвам дека ќе биде, ќе се согласите со мене ако почнам да ги представам нашите тројца на проверувачи. Одиме со ред. Најнапред добро вечер за Ристо Тошев од Скопје. Добро дојде. Ти си првиот од тројцата што ги најавив на самиот почеток како јаки натпреварувачи, реков победници. Ти си исто така победник во еден од нашите минатогодишни или предминатогодишни? Предминатогодишни квизови. Значи, минатата година не учествуваш, направи мала пауза. Мала пауза минатата година. Предминатата година дојдов до четврт финалето. Исто така имав силни противници, мислам Гордан и Поба, кои беа така, и финалисти. И финалисти, да. Да. Ајде да потсетиме сепак, минатата година не беше со нас, да потсетиме што се случи со Ристо во меѓувреме. Па во меѓувреме, јас сум дипломиран економист, веќе трета година. Така, значи тогаш беше? Да. Од Скопје? Од Скопје. Што има Ристо како хоби, како слободно време? Па, слободното време, најчесто со енигматиката се занимавам. Меѓу другото и тоа. Она што мислиш дека е интересно, се занимаваш со тоа, веројатно. Да, да, да. Она што ме интересира тие области. Ристо не е женет? Да. Среќно не е женет? Среќно не е женет, да. Добро, се надеваме дека ќе има може би промена на состојбата после некој друго наше издание, а Ристо, што веќе? Па не знам. Најбитно е вечера да помине. Многу пророчки. Добро, најбитно е вечера да помине. Секако имам противници, така да е многу тешко да се предвиди како ќе заврши. Да, за вас, повелете. Вие сте вторият натпреварувач, Любен Ризес, исто така, Скопје. Добро вечер, Любен. Вторият натпреварувач, повелете така. Да, и од мината до шест, и трек мината до има шо да... Не ја пропускате предпреварувач. Не, да. Имам да ја. Ова е моја емисија. Така. Пардон, не, вие Ризес, и па за така се журналист. Любен, вашата професија. Професија, комесариста, а ја кори прилика да си поздравам сите роднини пријатели и специјален поздрав за Александар. Дали може да знаме кој е Александар? Еве да го поздравиме. Тоа е мало дете, комшиче. Така. Така. Кошто не гледа ова вечер заедно со нас. Поздрав и од мене и целата екипа до Александар. Се надам дека тој ќе биде еден од најголемите навивачи за вас, Љубен. Треба да биде, така. Да. Очекувања нема да прашам. Нема. Нели се знае? Знаеме со конкурентите, пријатели сме, очекувам добра забава. Но па, кога? Кој е подобар, нека победи. Кога има надпревар тука, така? Нема. Се заборава, се мисли само на надпревар. Добро, многу среќа, Љубен. Повелете, позицијата бе за вас. И од мене со уште еден наш учесник. Добро вечер за Андон Полоски од Охрид. Добри дојде. Како е во Охрид? Па пријатно е во Охрид во секој случај. Во секој случај многу попријатно сигурно од овде, затоа да, што да. Овде имаме навистина многу смог, малку так. Нечист воздух. Таму почисто е малку времето и поубаво. Езерото дава добар впечаток. Се капите? Се капиме. Да дојдеме и ние. Повелете само. Ќе причекаме малку да дојде летото. Ајде да потсетиме што во меѓувреме случуваше со Андон Колоски, кој што учествуваше исто пред минатата година, така? Пред три години учествува. Пред три години. Три години, да. Па во меѓувреме студиите дојде до прикрај, до овој наградежен факултет. Слободно време што преостанува добра книга, занимавање со одржење. Девојката што вечерва со тебе? Девојката... Девојка или бурно навива. Бурно навива. Добро, јасно ни е после одговор дека што бурно навива. Добро, Охриѓани, ќе ги поздравиме. Не знам колку не гледаат во Охрид, но ако не гледаат, ќе оваа касета ќе стигне таму. Сигурно, сигурно, така. Так. Очекување исто и нема да прашам. Очекување па тоа вечерва имаме три желби, една ќе се оствари, ќе видиме чија. На еден од сите тројки. На еден од сите тројки. Ќе посакувам многу успех, позиција во Андон. Благодарам. Ги слушнавте, ги видовте нашите натпреварувачи, ќе видиме кој од нив тројци ќе биде победник, но тоа е некаде на крајот, а на самиот почеток после ни следуваат спонзорите. Да ги видиме. И еве повторно назад, видовте дел од нашите спонзори и ни одиме со нашата прва игра или прашања за Джокер. Битно е, но она што сум навистина сигурна оваа вечер е дека Джокерот ќе биде во джебот на сите тројца. Така ли, момци?
да се надеваме. Не се сомневам, апсолутно, во ниједен момент. Одиме со првото прашање. Кауза е причина, борба, татковина или желба? Ќе очекаме знакот, може би? Еве го знакот, кауза е причина. Токму така, одлично, еве ги првите поени. Се бара во второто прашање да го посочите на трапникот помеѓу железната пета, повик на девината, клетници и Мартин Идан. Внимавајте, го чекаме знакот. Браво, момци, така е. Зошто клетници Андон? Затоа што тој е роман од Виктор Иго, другите се од Джек Лондон. Останатите се од Джек Лондон. Токму така, сосема оправдани по два поени сите тројца. Кој одеше на бербер во Севиља? Сибелиус, Белини, Лист или Росини? Еве го и знакот. Значи, кој одеше на бербер во Севиља, момци, ве молам? Одлично, така е, сите тројца сте во право, Росини. Кислородот во периодниот систем на елементите го има кој реден број? 8, 10, 12 или 13? Го чекаме знакот, одиме. Љубен? Така е, браво, момци. Еве го четвртиот поен за сите тројца, дали ќе го имаме петиот? Оваа ситуација до сега е невидена кога добиеме петиот. Светскиот рекорд во добиен едно подруго партии без притрпен пораз го има Каспаров, Талј, Капабланка или Фишер? Внимавајте, одиме. Одиме. Е, Христо, сгрешивте, за жал. Љубен и Андон се во право, така е, Талј. Дали знаете колку, Љубен? Поред. А не знам поред колку, иначе он по 6 нула ги тепаше другите сите. Вие сеќавате? Едно по друго четвртфинале. Рамно 86 меча без притрпен пораз. Еве ги првите џокери да ги видиме. По 5 Андон и Љубен, Ристо во наредното прашање го добива џокерот. Така ли е, Ристо? Нема што да гледаме, се знае. Парична единица во Малави е квачи, несе, чучи или меси? Андон и Љубен? Љубен овој пат сгреши, Андон, Ристо се во право. Па Ристо, што ви реков јас пред многу? Така? Е. Тоа е мој ресор. Да, нели, нема промашување кај паричните единици кај Ристо. Значи, во Малави е квачи. И да го видиме, еве го джокерот и за Ристо. Чиститам, Ристо. Благодарам. Само ми е криво што не ги добивте од еднаш сите тројца петте поени, но што е тука е битно, джокерите, значи, она мое. Пророкување на самиот почеток на првата игра дека ќе ги имаме джокерите во старт, еве се оправдува. Јас не сум некоја јасновидка, но знам. Не со кого? Хармонијата малку ја нарушив. Не, хармонијата си постои, се уште ќе постои до самиот крај на емисијата. Главен град на Летонија. Ташкент, Рига, Талин или Баку? Кој е главниот град на Летонија? Ташкент, Рига, Талин. Се разбира, браво. Рига, главен град на Летонија, Рига. Паролата на Шаховската федерација е Gens una sumus, односно, ние сме најдобри, да победи по добриот, сите сме еден народ или заедно до победата. Gens una sumus. Се бара преводот фактички, нели? Браво, момци, така е. Сите сме еден народ, истото го тврдиме и ние оваа вечер, нели? Или Gens una sumus. Ајде да ги одиграме двете последни прашања. Кога Клеопатра слушнала дека незиниот љубовник бил поразен од Октавијан, се самоубила со отров од змија. За кого се самоубила Клеопатра? За Марко Антони, Јулије Цезар, Лепид или Марко Аврелий? Така е, момци. Браво. Марко Антони. Кого што неизмерно го сакала. Што е моро-моро? Камила, конј, змија или лама? Вид на што? Моро-моро. Еве го знакот. Што мислите? Внимавајте. Камила, конј, змија или лама? Моро-моро. Браво. Браво, момци. Одлично. Да морам, Горијан, јас ќе замолам само да видам поините, ако може сега. Браво. Андон, сите 10, Љубен и Ристо по 9. Браво, момци. Ова е сепак. Значи, јас предмоку кажав дека кај петте поени кога ги немавте сите ќе беше невидена ситуација, во секој случај ова сега е невидена ситуација. Браво. Одиме со првата меѓуигра. Еве
направите меѓуигра, но пред тоа, би кажала дека Меркатор Трго Авто ви нуди автодилови, автогалантерија, гуми, мотори, велосипеди од италијанско и словенечко производство. Овие производи може да ги набавите во продавниците кои се наоѓаат на улица Партизански од реди број 111 и булеварот Јане Сандански во новоотворениот трговски центар. Поздрав до Меркатор Трго Авто. А ние реков, одиме со првата меѓуигра. Момците се нестрпливи да го одиграме и ова, да видиме уште по линјата и одиме. Извините, што... Кажете? Кои поеми се барат? Футбалери. Се кријат имиња на футбалери. Внимавајте. Ристо, повелете, кој е поле? Кој број? Број 2. Број 2. Ознака за офицерски чин? Еполета. Еполета, точно. Еве ги првите поени. Дали може би ова Еви е доволно за конечното решение, Ристо? Беркам. Не е Беркам. Љубен? Еден. Ги имаме со име и со презиме, само би ве подсетила. Под еден. Парична единица во Холандија? Гулден. Така е. Гулден. Ти се обидете вие? Гери Адамс. Не. Андон? Три. Број три. Христијанин, или? Под број три. Рисијанин. Одлично. Футболерот Герт Милер. Одлично, Андон. Одлично. Так. Герт Милер е конечното решение, неговото име и призиме, а ние одиме со она што не отворивме, благодарение на Андон, нели? Побрзо ја завршивме оваа игра. Почетник или дебитант? Лек или Мевлем? Општина Турцизам и Дадија? Спартански крал Леонида? Испраќаш на сигнали Емитер и Носија или Руво? Одлично. Конечното решение, рековме, Герт Милер. Благодарение на Андон, побрзо одговорена, поточно решена прва меѓуигра и значи побрзо одиме на заслужен одмор. Одиме со спонзори. Играта или играта на асоцијации, но пред тоа подсетување за уште еден наш редовен спонзор. АКС Електроника ви нуди широк избор на далечински управувачи и останати делови за сите видови телевизори и видеорекордери. Сите видови аудио, видеокабли со и без конектори. Како и најразлични конектори и други приклучоци. Електроника и електронски компоненти за сите видови електрични уреди. Рачен и електричен алат за електроника од светски признати фирми и она што е навистина интересно и кош го потенцирам дека АКС располага со над 60.000 артикли и нуди можност за набавка на дефицитарни елементи. Телефонот е 161251 и ако тоа до сега не сте го сториле, сторете го веднаш. Поздрав до АКС. А ние, момци, одиме со втората игра на асоцијации, ваша обожавана игра. Ристо, повелете, почнуваме со вас. Ајден. Ајден, пол. Север. Не. Пода. Љубен? А2. А2. Бомба. Пол. Секс. Браво, Љубен. Одлично. Што најмногу ве асоцираше? Она секс-бомба? Секс-бомба, да. Дрога, рок-н-рол и секс. Секс, дрога и рок-н-рол, всушност, така гласи. И дали ви ова доволно може би за конечно решение, Љубен? Не, не. Андон. Б1. Б1. Гол. Колона Б, пиштол. Браво. Одлично. Одлично се асоцијавте. Гол, пиштол, он е познат, нели, комичен филм. Буренцето е дел од пиштол, каде што стојат куршумите, Валтер, нели, марка на пиштол. Секси пиштол, Андон. Може би, конечно, Бил Клинтон. Не. Добро, има врска ова. Може би, не знам, или Петар не се сетил, или може би не сакал да биде ова крајно решение, како, нели, Бил Клинтон. Но не. Ристо. В3. В3. Пурпурен град. Исто? Или секс пистол? Може конечно да пробам. Пробе? Мислам дека е панк. Браво, Ристо. Одлично мислите. Браво, Ристо. Веднаш се сетивте, но пред да објасниме зошто е панк, да видиме што не отворивме. Тиенанмен. Тоа беше плоштад, нели каде што плоштад во Пекинг, така каде што беа оние демонстрации на студентите, нели? Да. Кина, рековме, Пекинг е главен град на Кина, Пурпурен град е оној дел од Пекинг каде што се наоѓа Кралската палата. Анас е латински патка, влага или патка, нели шатка патка. Зошто панк? Еве ќе ни објасни Ристо. Секс Пистолс е така. Британска група за четвртите на панкот. Тоа што токму така ги дадоа за четвртите на панкот, а 70-тите години, крајот на 70-тите, а пекинска патка
е пан група од Југославија. Бивша Југославија. Браво, Ристо. Одлично. Сусема оправдани. Вкупно 30 поени забележувам. Браво за Ристо. Значи, реков на Сусема оправдани. Ристо ја отвори асоциацијата. Дали истото и ја затвори. Дали истото ќе се случи со Љубен, ќе видиме во моментот. Ајде, втората асоциација. Ајде. Ајде. Крајна. А линија? Не. Андон? А2. А2. Две половини, крајна. Колона А, цел. Браво. Токму така, Антон, крајната цел е да се победи оваа вечер, а воедно нели и решение на нашата прва асоциација. Дали може би овие доволно за решение, конечно, Антон? Победник може би конечно решение. Боже, Антон, како сте вие вечерва расположени? Победнички. Не е победник. Христо, повелете. Б1. Б1. Спора. Цел. Спора, да. Дија под Б. Не, Љубен. Б2. Б2. Јустиција. Б, правда. Одлично. Велат правдата е спора. Јустиција е римска божица на правдата, а дика е грчка божица на правдата. Да. Значи, спора, јустиција, дика, се до тоа е правда. Цел и правда, Љубен. Мета, конечно. Мета, не. Андон? В1. В1. Алат? Колона В, прибор? Не. Ристо? Може конечно да проба. Не е лошо да отворите. Напред, В2. Да не се сетите случајно. Алат, еве го прибор како поле, како поим. Конечно Николо Макијавели. Браво. Браво, Ристо. Вие се сетите на неговата мисла, нели? Ја оправдува средствата, затоа Ристо и вие ја погодите. Да, сето тоа го напиша, нели, всушност во неговото познато дело Владетел. Алат прибор за чистење тоа е средство, император, цар, крал, сето тоа е Владетел. Рековме Николо Макијавели. Кога се отвори правда, веќе. Се сетиште, нели? Во неговото дело Владетел рече дека целта ги оправдува средствата. Дали се согласувате со него, Ристо? Видите, он е малку порадикален, така. Не знам. Некогаш има право. Некогаш има право. Но не секогаш. Се шегувам. Добро, тоа било негово мислење, многу мине и го проведуваат. Нам битно... Има многу следбеници, сепак. Во секој случај. Нам битно е дека и асоциациите одлично ни одат. Ајде, одиме со трета. Тандон, повелете. Г1. Г1, кабел. Колона Г, струја. Не е струја. Ристо? Г3. Г3. Антена, кабел. Телевизија. Браво, браво. Токму така, кабелска, сателитска телевизија и антена. Сето тоа е телевизија. Конечно. Ајде. Сител. Премногу ќе беше, премногу ќе беше, Ристо. Не е сител. Љубен. В2. В2. Планета. Марс, под В. Не. В3. Андон вели В3. Живот. Колона В, земја. Одлично, токму така. Единствената планета на која што се смета дека само тука постои живот, нели? Е земја и нива или земја. Земја, телевизија. Конечно решение тера. Не е тера. Не, има логика во ова што го кажувате, но не е тера, не е причина да не ги поздравиме, нели, работените од тера телевизија од Битола, кои што се наши колеги, нели? Ристо. Б3. Б3. Патос. Конечно гром. Не, не е гром. Љубен. Б2. Б2, така. Да. Од оздола, патос. Љубен. Под Б, под. Под, токму така. Од оздола, патос, плочки, сел тоа е под. Под земја, телевизија. Љубен. Кабелска телевизија. Не, Љубен. Андон. А1. А1, еве последната колона, пролетер. Колона работник. Браво, одлично. Еве ги сите 4 решенија. Пролетер, вреден, синдикатот, тоа е работник. Работник под земја и телевизија. Конечно решение, рудар. Не. А телевизијата ја заборавте малко, како поима. Ајде, Ристо. Работник под земја, телевизија. Зворикин да не е конечно. Не. Ајде уште, Љубен. Тунел. Не. Крт. Крт.
Велат вреден работник, нели како Крт, Кртот живе под земја и работи телевизија под земја, така. И телевизија Крт, ете поздрав до нашите колеги од телевизија Крт, кој што се вклопија во оваа асоцијација, а за жал, него кажаме само конечното решение, се друго беше одлично. Браво момци, заслужувате да здивнете, но не многу, бидејќи ќе оди само еден краток джингл за втората меѓуигра, но после втората меѓуигра ќе имаме еден подолг одмор. Одиме со джингл за втората меѓуигра. Посетување за уште двајца наши спонзори, битни, интересни и наши добри пријатели, поздрав до Марлес, кој што располага со голем избор на кујни, трпезари и компонибилен мебел. И сетота може да го најдете во салонот на улица 11. Октомври, број 28, во близина на Зеленото пазарче. Ако ви тешко да отидете, проверете по телефон 237-710. Е телефонот на Марлес, а Марлес е Марлес. И уште нешто, сигурно нема да дозволите да ви биде досадно, ако веќе ви се случи тоа, тогаш купете Македонска енигма на цели 44 страни, многу забава за целото семејство. Поздрав и до Македонска енигма. Ајде ние да ја одиграме втората меѓуигра, ја почнува Љубен. Повелете, Љубен. 8. Број 8. Вели старото име на Штип. Астибо. Астибо, така е. Љубен, одиме понатаму. Антон. Број 1. Број 1. Показате ли? Индекс. Браво. Показате ли индекс? Конечно решение може? Да. Иван Буљан. Браво, Анто. Браво, макер се за меѓуигрите. Еве, втората, дури на листа не му дозволите да отвори нешто. Така, Иван Буљан. Одиме со второто. Вици паници вари чела. Селово ресен Асамати. Општо познат или ноторен, вит игра со карти Бакара, хавеска гитара Укулеле, шахистот Љубомир Љубоевиќ, старото име на Штип рековме Јостибо и Ореол, Аура или Нимбус. Браво, Иван Буљан беше конечното решение. Андон, одлични сте во меѓу игрите. Нам не остану штидна меѓу игра, но затоа ќе причекам, бидејќи следува третата игра. А пред тоа да видиме што ни нудат нашите ценните спонзори. Пред да ги провериме бодовните салда на нашите тројца надпреварувачи, би подсетила и на нашиот редовен спонзор Сафонија, која што за вас организира навистина голема наградна игра. Ќе ве подсетам само на кој начин можете да станете добитник на оние фамозни 70, 100 и 150 илјади денари. Едноставно, се што треба да направите е да го купите најквалитетниот детергент Факси Елизим Суперактив на Сафонија и да појдете веднаш до најблиската продавница да го купите и да го побарате плакатот со правилата на играта. Купонот за наградната игра на Факси Елизим Суперактив ќе го испратите на поштенски фах 229 91.000 Скопје. И не само тоа, тука следат и големи и други голем број на награди од козметичките производи на Маркинс и парфемите Шагар. Значи, доколку сакате да станете добитник на вакви награди, а згоре на тоа да бидете задоволни од тоа како ви се испрани вашите алишта, тогаш купете го најдобриот детергент на нашиот пазар, Факси Елизим Суперактив. Поздрав до Сапонија. Да, се уште чекате на мене, а чекате да ги поверам поените. Але да ги видиме. 52 поени има Ристо, 33 Љубен, а после оваа втора успешно одговорена меѓуигра, Андон има 58 поени. Значи, одиме со редослед Љубен, Ристо, па Андон. А сега Горијан, ќе те замолам да ги видиме темите за кои што се одлучи Петар. Имаме спорт, музика, литература и филм. 248 поени. Љубен, доколку во овие 2 секунди размислите која тема ја сакате, повелете. Спорт 8. Спорт и 8 поени. Внимавајте. Соболеро стана најпозната двојка. Зборе за кого? Джейн Торвил и Кристофер Дин. Одлично. Победниците, нели, во уметничко изданије во Сараево на Зимските олимписки игри 84-та година. Браво, Љубен. Одлично. Одиме сега со вас, Ристо. Музика 4 поени. Одиме со Ристо. Музика, така? Колку 4? 4 поени. Во 1973 година, по иницијатива на Малком Јанг, формирана е најпознатата австралиска хеви метал група. AC/DC. Браво, токму така Ристо. AC/DC. Поени. И за вас, повелете Андон. Литература 8. Литература 8 поени. Да видиме што крие литературата. Незиното вистинско име е Мериен Еванс, а ја знаеме под еден машки псевдоним. Кој? Андон.
Jeste. Da li znaje Risto? George Sand. Ne. Ne. George Eliot. George Eliot. Da. Името на Мириен Иванс. Певте близу Risto, мислам дека малку ги сгрешив те имињата. Адам Бит, например, едно од незините дела и така натаму. Да не должиме, одиме со вториот круг. Повелете, Љубен. Спорт 4. Спорт и 4 поени. Во 1966 година Англија за прв и досега единствен пат стана светски првак во фудбал. Боби Чалтон. Кога нејзин капитен беше? Боби Чалтон. Не е Боби Чалтон. Пријави. Немаме? Се сетивте, Љубен? Добро, морете. Боби Муре, Љубен. Мислам дека побрзавте малку, но добро. Името е тоа. Други прашања. Одиме со Risto. Музика 2. Музика 2 поени. Од која земја ни доаѓа звездата на 90-тите Бјорк? Исланд. Исланд, токму така. Таа е исланјанка. Млада, интересна, провокативна. И поени за Risto. Повелете, Андон. Литература 4. Вие некако си ги поделивте темите. Литература 4 поени. Неговиот лиризам и слободен стих најдобро го одразува американското сваќање на сензибилитетот. Зборе за кој поет, Андон? Неговиот лиризам и слободен стих најдобро го одразува американското сваќање на сензибилитетот. Томас Елиот. Не. Не и Томас Елиот, немаме пријави. Волт Витман. Волт Витман. Добро, одиме понатаму. Дали е тоа веќе третиот круг? Браво, момци. Ајде, Risto. Пардон, Љубен. Ајде, спорт 2 да пробам. Значи, дефинитивно се решивте за спорт. На Олимписките игри во 1980-та и 1984-та година. Само момент, ја заборав да ги рецитирам, прв се пријави Risto, така? Не се пријавив, мислам. А, не се пријавивте. Во ред, внимавајте сега. На Олимписките игри во 1980-та и 1984-та година, златниот медал го освои еден од најдобрите атлетичари во историјата, британецот Себастијан Коу. Така е, Себастијан Коу. Немаше потреба од пријавување, затоа што Љубен веќе го знаеш одговорот, одлично. И ние сме Risto кај вас. Да погодам? Па, музика е кај биде. Добро, добро. Вечерва ми тргне и мене така на погодување. Внимавајте, сега една слика ќе видите. На оваа слика ја гледате најдобрата поп-рок група од Австралија. Својата слава ја имаше во првата половина на 80-тите години. За кого станува збор, Risto? Поп-рок група од Австралија. Најславни беа 80-тите години, првата половина. Risto? In Excess. Не си In Excess. Не го забележав никаде, Майкл Хатчинс тука, нели? Повеле Тандон. Сепултура. Не си ти. Men at Work. Men at Work, Risto. Така е? Омилени ми се. Омилени, но не се сетивте, може би затоа што тогаш вака изгледа, нели? Но добро. Не се сетив. Но добро, да видиме до кај сме со играта, Андон. Литература 2. Јас реков дека сите буквално си ги поделивте. Љубен досега ги одговараше од спортот, Risto од музиката, а Андон од литературата, а филмот ќе го поделите, сакам да. Или не. Значи, вам ви остана 2 поени. Мислиме дека американска трагедија е доволна асоциација за него. Конечно решение е кој? Теодор Драйзер. Е, токму така. Овој пат имаме точниот одговор. Теодор Драйзер, творецот нели на американската трагедија. Е, сега, одиме ние со четвртиот круг фактички од филмот остана, само да видиме со поените како ќе оди. Филм 2. Два поени. Вели, малиот Буда, последниот император и последното танго во Париз се дело на еден автор. Кој Љубен? Бертолучи. Токму така. На Бернардо Бертолучи. Risto? Филм 4. 4 поени. Во прекрасниот филм «Вистинска романса» се појавува плејада на истакнати холивудски актери. Кристијан Слейтер, Денис Хупер, Вал Килмер, Гери Олдман, Семјуел Л. Джексон и Бред Пит. И една актерка. Не. Не ја препознавате? Супругата на Николас Кејдж. Пријави. Нема. Патриша Аркет. Патриша Аркет. Не. Добро. И, значи, Андоне, сакали ли не, вам ви остана... Филм 8 поени. Фани Александар, Хавана, Мистер Джон се само дел од филмскиот опус на оваа Холивуд.